Добар ден и добро дојдовте во уште едно издание на емисијата Никој да не знае. Паролата ќе научиме, се надевам, до крајот на оваа сезона е многу едноставна. Никој да не знае освен јас, вие и нашата гостинка. И пред да ја представам, ќе кажам неколку зборови за неа. Таа е млада девојка со ангелски глас. Преку песна го сознавам најдоброто, ќе ви рече. Таа сака светот да дознае за неа. Всушност музиката е незиниот живот, а балетот е незината пасија, како рекла во едно од интервјуата. Тука своје место има и актерството, да не го заборавиме, и за тоа ќе има време во оваа Никој да не знае. Најмногу ја сака искреност, така и луѓето. Сака конструктивна и издржана критика, ама мене ми е најважно како се справува со оние хейт коментари. Има младешки и модерен имидж и, како вели самата, ми се оствари сонот да бидам позната. Лара Иванова во Никој да не знае. Здраво, живо и добро ни дојде. Здраво, добро ве најдов. Пред се поздрав до сите гледачи, поздрав до тебе, фала ти многу за поканата. Баш се радувам што сум денеска тука со тебе и се надевам дека ќе се направиме убав муабет. Така е. Ова ќе биде едно профилно интервју во кое ќе се обидам, се надевам дека добро се подготвив. дека вистинските интервјуа ги имам пред себе. Нема проблем и да е нешто грешно тука сме. Да. Не зборувавме пред почетокот на емисијата дека никогаш знаат да сгрешат луѓето, да се договориме. Лара има 21 година, средната година во мај ќе полни 22, значи не забележуваме заради тоа што има време до тогаш, нели, и факултет и така натаму се да се оди по свое. Во едно интервју си рекла дека уште од дете по цели денови си пеела. Да. Најмногу од се си сакала да снимиш барем една своја песна. Тоа бил планот некогаш. Пред да дојдеме до снимањето песна, мене ми интересира ова што значи цел ден пеев. Тоа буквално значи дека одев пред огледало, било која песна да беше пуштена што во моментот ми се свиѓала, пеев, играв, се замислав буквално како на сцена да сум. И тоа би рекла дека се случува кај многу од децата и можеби ете моите родители мислеле дека тоа е само некој детски сон, да, природно. Меѓутоа, јас стварно имав огромна желба да се бавам и со пеење и со играње. И започнав прво на Супер Звезда, таму, да кажам, се запознав со таа сцена, каде што стварно тој детски сон полека почнуваше да ми се остварува. Таму имав 3 мои песнички, заедно со уште 2 девојчиња пеев таму. Меѓутоа, ете, кога завршив со Супер Звезда, некако, како што спомнав, моите родители може мислеа дека сонот тука ќе заврши, дека ќе се толку ти помина. Толку било дека ќе се пренасочам на нешто друго во животот. Меѓутоа, јас сум си го сакала тоа на вистина и понатаму продолжив да одам нижо музичко и паралелно нижо балетско, и што е многу интересно, јас повеќе бев насочена кон балетот, кога зборам дурбе во нижо. И јас се откажав од музичко, не продолжив. А зошто? Имаш некоја причина зошто? Па, јас сакав во главно само да пеам и мојата визија околу музиката беше тоа дека јас сакам да имам песни и да сум пеачка. Не сакав, ми беше малце здодевен делот кога требаше солфеж да учам, теорија. Така, јасно ми е. Додека пак во балетот ми беше интересен процесот на изучување на сите движења и се останато. Некако повеќе бев заинтересирана во тој дел, да кажам, баш се што требаше да се изучи. Додека пак пеењето ми беше баш талент кој што си го поседувам природно и не ми требаше многу вежбање околу пеењето, буквално само требаше да се надоградувам се повеќе и повеќе и некако повеќе да напредувам креативно, да кажам. Така да тука прекинувам со моето музичко, да кажам, нижо и се запишувам средно балетско. И средно балетско? Да, тука сите беа во шок дека избрав балета, не избрав музика. Меѓутоа, јас знаев дека некогаш тоа ќе ми се оствари, не знаев како, ама продолжував, пример, да одам на некои надпревари што се случува, се запишав на мюзикл, спомна и за глумата и баш ми е мило што тој факт си го пронашла за мене, затоа што таму некако се пронајдов баш себе си, таму го споив и танцот, се што сакаш. Да, и танцот, и музиката, и глумата. Тогаш за прв пат некако така се сретнав со глумата
да кажем на попрофесионален начин и видов дека тие три работи стварно ме исполнуваат и пробував некако музиката цело време да биде во мојот живот, седур стварно не ми се пруџи некоја сериозна шанса каде што јас ќе можам да направам песна, затоа што пример не знам, седав дома со мајка ми и викав јас многу би сакала некогаш да имам моја песна, дали некогаш ќе имам моја песна, мислам буквално тоа не е, како да кажам, не е лесна работа. Така. Многу и верувам дека имаме многу деца кои што се талентирани, не само за музика, него општо за било каква уметност. Меѓутоа еве за музиката би рекла дека е доста тешко да стигнеш до тоа да направиш своја песна и да можеш некако цело време да вадиш нови песни и да бидеш во тек. Да. И сега добро, ти отиде вака паралелно со двете работи, нема проблем. Нема проблем. Пак ќе те вратам, пак ќе се вратиме на оваа втората работа, тоа е балетот. Значи, ме интересира околу снимањето на првата песничка. Ако добро овде вели не е веројатно оваа првата, затоа што ти викаш 2009 дека си почнала. Мислам дека 2009 да беше првата година. Дали е фабрика за насмевки? Фабрика за насмевки, да. Добро, може би е ниточна годината, ама Александар Масевски е. Да. Песничката на Александар Масевски. Сакам да знам како дојде до таа соработка. Всушност како беше тој процес на снимање, нели? Во студио снимаше, како тој процес ме интересира, нели? Затоа што ти уште на колку тамо, на 5-6 години си ја снимила првата песна. Да, јас всушност се пријавив на Супер Звезда, не ми текна точно што како беше, затоа што бев доста мала, како што спомнавме, само 5 години. Меѓутоа знам дека од самиот фестивал има, мислам дека соработка со веќе етаблирани продуценти и мислам дека можевме да бираме или по договор некако да видиме со кој продуцент би можеле да работиме. И тука знам се дружев со уште две девојчиња, ние се споивме и рековме зашто да не биде, пошто тоа е уште ризик сега да пуштиш дали соло песна да имам. Се споивме три девојчиња и ќе имаме заедно песна и отидовме во студиото на Масевски. И за мене тоа се беше многу интересно, тоа беше како што кажав, остварување на некој сон, затоа што буквално на 5 години скоро па и не знаеш што ти се случува во тој момент. И влегов во студио, тој мислам дека веќе имаше припремено демо, не ми текна дали беше една песна или повеќе, меѓутоа ги имаше определено деловите, кој дел треба јас да го пеам, кој дел другите, кој дел другите девојчиња. И влеговме во студио и всушност тој самиот им кажа на моите родители, многу е чудно колку добар вокал има, затоа што е многу малечка, меѓутоа не фалшира. И тој им даде идеја, ако ме слушате мене, добро би било да ја запишете на музичко. Да, и така почна сега овој дел што ни го раскажа, да. Сега, ајде ке се селиме вака. Велиш во едно од твоите интервјуа, вака стои запишано, вика, кога македонскиот звучи модерно, текстовите на незините песни се лепат за душа и не потсетуваат колку е убав нашиот јазик. Незината музика е вистинско освежување за публиката и доказ дека модерниот звук е возможен на македонски. Навистина многу убаво кажано, колку е убав и мачен од една страна тој процес на создавање, да речеме до доаѓање на снимање во студио, нели? А од друга страна колку е пак убаво да пееш на својот јазик и еве вака и на македонски да звучиш модерно. Да. Тоа е буквално кажано од тоа што имам видено неколку пати како луѓе коментираат дека нашиот македонски јазик не звучи доволно добро кога го слушаат во песни, кога го пееш. Сега можеби имаме некои зборови кои што нели ни фалат, пример во англискиот јазик има за одредена работа во македонскиот можеби треба 3 збора за еден збор во англискиот. И може би е послеан и сето тоа. Македонскиот би рекла дека е малце покршлив и тоа не значи дека не може добро да звучи. Значи, доколку избереме добри зборови, доколку стварно мислата која што ја имаме ја пренесеме со правилните зборови, може многу добро да звучи. Сега тука би сакала во оваа прилика да го поздравам Робин Зимбаков, кој што е текстописец со кој што јас работувам сиве овие години. Како се најдовте? Ако Масе го најде, нели, сосем случајно или по никаков избор, како со Рубин се најдовте? Јас почнав првата песна во 2019 година, која што ја настапав на Макфест, почнав да работам со Иле Спасев, исто наш продуцент, многу добар. Влегов во неговото студио затоа што тој ме повика случајно преку мюзиклот ми имаше да знаено.
и рече дали сакаш да дојдеш, имам песна за Макфест и ми треба некоја девојче кое што би можело да ја испее песната. И јас нормално да отидам да видам. Нормално ќе отидам да видам, мислам тоа сонот е сон. Да, тоа беше уствари кога ќе имам моја песна. И отидов во студиото на Иле, тој ми ја пушти песната, значи прво звучеше скрос различно, беше многу брза, динамична, дурска песна, а ние ја претворивме во балада, молска, со чувства, затоа што самиот текст пример тоа го бараше. И тука кога настапив со таа песна на Макфест, Робин Зимбаков мислам дека беше во публиката, го гледаше Макфест и добив порака од него дека многу му се допаднала песната и целата интерпретација, што за мене беше стварно многу ми беше мило што тоа го слушнав. И кога работевме веќе на следната песна со Иле, песната за нас, беше само демо без текст. Пробував нешто и јас да напишам, меѓутоа на само 15 години малце и тешко е да напишеш текст на балада кој што ќе биде доволно сериозен. И ми текна одма на Робин Зимбаков. И изразив желба, му кажав на Иле дека баш би сакала да соработувам со него, затоа што многу ми се допаѓаше песната на Роберт Билбилов "Чудни места", која што уствари го има текстот на Робин Зимбаков. И тука го исконтактиравме и тој стварно беше отворен за соработка, кажа дека баш би сакал да дојде во студио и да соработува, и од тука стварно ни се поклопија енергиите и продолживме да работиме се до ден денес. Да. Еден важен факт да узнав дека не секоја песна ја прифаќаш, нели? Дека бираш, како да кажам, заради тоа што ако нешто не ми лежи или ако нешто не сакам и не можам да го изнесам, не е само да испеам. Каков е тој процесот? Секогаш знаеше дека таква ќе бидеш или тоа се создава низ годините и искуството? Па се создава и низ годините, нели дури си на почеток не знаеш како функционираат сите работи, влегуваш во студио и не знаеш кој е главен во студиото, дали треба артистот да каже која ќе биде песната или продуцентот. Меѓутоа секогаш се водам според тоа дека кога некој ќе ја слушне мојата песна, ја запамтува пример за нас од Лара. Никој не, мислам, ќе види кој е продуцентот за песната, меѓутоа повеќето луѓе ќе го знаат моето име и сакам тоа што би го пуштила во јавност, луѓето да бидат задоволни и да биде нешто што и јас пред се сум задоволна, нешто што можам самата да го слушам, да бидам задоволна со производот. Така да кога влегов во студиото на Иле Спасев, како што спомнав, песната беше брза, динамична и видовме дека нешто не функционира и дека треба на 15 години дека нешто не ти се допаѓа. Тука можеби не го кажав тоа со зборови, ева не ми се допаѓа, туку он мислам дека и ме примети дека енергијата не ми е таа и кога он рече дај да ја пробаме, јас само на клавир ќе ја свирам, ти почни да ја пееш. И он свати уствари тука дека можеме многу подобар производ да извадиме од тоа што беше во моментот песната. Така да мило ми е што пример со тие продуценти што имам досега соработувано, ми веруваат кога ќе кажам некогаш дека нешто не ми се допаѓа или дека сметам дека треба да е поразлично, со тоа што нормално од повеќето јас сум многу помлада и морам да ги почитувам и да учам, нивните мислења ми се стварно битни, меѓутоа сакам да докажам дека како артист имам свое јас и знам точно што ми се допаѓа, што не. И кога кажав дека одбивам некои песни, тоа не значи дека пример во иднина не би можела да соработувам со одредени продуценти. Нормално доколку се погоди песната, енергијата, јас сум секогаш отворена за соработка и со тоа само сакам да кажам дека знам што одбирам и што ми лежи, да. Така. Во едно интервју си рекла, не знам сега дали ти или Пајак, дека Бела нема да се повтори. Толку е, до таму е. До таму ли е работата? До таму е работата околу песниве, па ми дојде и тоа во едно интервју. Не знам како да кажам. Бела нема да се повтори во смисол дека тоа што се случи беше стварно чудо. Тоа беше стварно, имаше вау ефект, дури ние самите не знаеме како достигна толкова бројка, толкова слушаност, затоа што ја работевме песната, дури тој ми кажа дека не сакал да ја извади таа песна, не бил сигурен во песната, му била така, песничка. И кога јас го побарав да настапуваме заедно на Макфест, да направиме песна, тој ми рече,
супер, и јас и Ивајо имаме размислувано за соработка со тебе, баш би било добро, ајде да се склопиме да отидеме во студио. И одиме ние во студио и они ми го пуштаат тоа демо. И јас одма чим го слушнав, реков, дечки, тоа е тоа. Остануваме Нема на друго. да, остануваме на демово, не ни сакам да слушам друго демо. Така да благодарна сум што Паја го направил тоа демо, што не се откажал и што решил да ми го пушти. Затоа што стварно не сме знаеле дека таа песна токму ќе биде хит. Колку има прегледи? Ако не се лажам, 38 милиони има 38 сега. милиони? Да, на YouTube. А другите има и на Spotify и на другите овакво медиуми, нели, за музика, така да тоа е стварно една нереална бројка, мислам, тука за нашите простори, да. Тргнат веднаш таа бројка да се зголемува или требаше време? Како одеше? Уште од почетокот тргна добро, меѓутоа тргна како да кажам, како сите песни што сме ги пуштале сега, некоја ќе има повеќе, помалце, меѓутоа не се виде одеднаш тој ефект дека ќе биде бум. Почна да расте, направи 1 милион, 2 милиони, веќе кога беше на 3 милиони, си викаме, ова е топ, ова е хит. Чекај, Мацишо, се убата тогаш, јаваш кај Паја ќе викаш пак што направи. Да, мислам, бевме цело време во контакти, стварно, онака, бевме зачудени, ни беше многу мило, пошто јас верував во песната и тие веруваа во песната и мислам дека и со самото тоа привлековме многу позитивна енергија и со самото снимање на песната и се мислам дека се осеќа кога сакаш да пренесеш нешто убаво. И толку ни беше мило што стана тренд песната, почна луѓе и на TikTok многу да ја користат, затоа што сега како социјална мрежа таа е најраспространета. И баш имаше еден тренд кој што луѓето го проширија, ради оваа песна ќе научам македонски јазик. Тоа беше луѓе што снимаа од странство, пример од Србија, од Хрватска, Бугарија, буквално сите земји ни дадоа многу голема поддршка за таа песна и се случи чудо и затоа би рекла дека не е повторливо тоа. Не е реално да се случи, ама зашто да не? Зашто да не, да. И тоа, луѓе кога ќе ме прашаат дали, пример, сега ти представува терет тоа што Бела има 38 милиони, дали сите други песни ќе направат. Прво, сите мора да бидеме многу реални дека тоа е нереална бројка за нашите простори и дека не може да очекуваме следните песни да имаат таа слушаност. Меѓутоа, тоа е многу голема мотивација. Тоа во ниеден случај не треба да ми представува некаков проблем. И ностоп да си да гледаш и се колку има висова или затоа што јас сметам дека секоја песна за која што сум се потрудила, сум влегла во студио, сум работела со денови, тоа е еден труд кој што им го представувам и се надевам дека има луѓе кои што се пронаоѓаат во една од моите песни. Значи, може би една нема да им се допаѓа, една ќе им се допаѓа, меѓутоа доколку има барем нешто малце да најдат во мојата музика што им се допаѓа, јас ќе бидам срекна. Така да не ја гледам секогаш бројката и не е секогаш бројката битна. Така е. Време е за првиот пријател, ама пред него да ми кажеш како ти бираш пријатели. Дали имаш некаков рецепт, што те води? Да, пред се, мислам, најважно ми е да бидат добри луѓе, да мислат добро и нашата енергија да се поклопува. Да. Исто така сакам луѓе кои што се смешни, имаат свој некој хумор. Се духовити. Да, мислам, буквално никогаш не би бирала луѓе по изглед, по професија, колку имаат, немаат материјално, значи стварно никогаш не би било тоа битно. Буквално е битна само енергијата и тоа колку може, пример, едни со други да си помагаме и да си бидеме поддршка. Супер. Да. Давид Огнановски. Да. Сигурно не гледа? Гледа ли? Да, гледам. Гледа, добро. Давид, ајде да видиме што ти си кажал за оваа овде твоја пријателка Лара Иванова, па имаш и прашање, тоа знаеме, па ќе одговараме. Здраво, јас сум Давид. Со Лара се познаваме уште од 2020 година. Заедно тргнавме на часови по глума, тоест она веќе беше отидена една година пред мене, но 2022-та активно се дружиме. Почнавме заедничка, да речам, соработка во 2023-та. Да, тоа е нашиот прв проект.
Понатака, не знам, искрено, Лара нема многу мани, затоа што ако би одвоил една, тоа ќе биде дека понекогаш не внимава на тоа што го кажувам. Односно, ти можеш ќе ја прашаш нешто неа, но она тебе нема да ти isprocesira и ќе требаат добри 20 секунди за да крене глава од телефон, ако некој што се занесена во нешто со пораки лева десна. И ќе рече, како, извини, што кажа? Така што ете тоа, а моето прашање до Лара е кој е некој изглед кој што навистина би сакале да го испробаме во некоја незина идна фотосесија, снимање или било што. Хала ви. И морам да признам многу искрено. Да, многу искрено. Давид е најискрениот човек, мислам дека што го познавам и затоа и го сакам. Требаше да каже добро нешто само за мене. Се шалам. Да, стварно тоа ми е некогаш мана, меѓутоа слушам се што кажувам, можеби ќе го испресепирам 10 секунди. Кажи ми како изгледа ти на телефон си. Така, он зборува. Он збори за многу работи, многу теми се менуваат, а некогаш знам да сум на телефон да вратам на порака, да видам нешто скроз друго ќе ми искочи, се случува. Меѓутоа ние сме доста блиски, пред се пријатели, а после тоа и соработници, како што спомна и тој самиот. Тој се грижи за мојата шминка. Често и знам да се консултирам со него и околу облека или за било што, затоа што стварно има големо познавање од тој свет, иако е доста млад. Убаво ми е да соработувам со него, затоа што ми е близок и, како што кажав, искрена е со мене, така да и кога ќе направам некоја грешка и кога е нешто добро, он сигурно ќе ми каже. Да, а ова со изгледот за некој? Со изгледот, да, со прашањето. Па би оставила на него да размисли, затоа што сигурно кога збориме за некој настан емисија, за спот, за било што, кога ми треба некој изглед, прво оставам тој да најде, или тој самиот ќе ми прати идеи, ќе ми прати слики или нешто како референца и ќе ми каже, ова мора да го правиме. Тоа исто ме имаше еднаш натерано, ми ги направи вегите со коректор посветли, што јас мислам, освен на него, ја на никого не ви дала тоа да ми го направи, меѓутоа ете тоа беше негова желба, јас реков зошто да не. Така да отворена сум за било каква идеја и да има, ќе најдеме некоја средина и ќе смислиме нешто интересно. Супер. Тоа сакам да кажам, колку е важно тогаш да како да речам, да прифатиш на прва, иначе нели ништо од бизнисот. Ако не сакаш промени, нели тоа? Зборевме за хороскоп пред овакво и бик сум во хороскоп и знам некогаш да сум инает. Да, и цврсто на зење и не сакаш да менуваш многу работи. Да, не сакам да менувам, меѓутоа мислам дека некогаш е добро да направам промена и не може секогаш да одам контра, нели мора да прифатам некогаш мислење и се, затоа што може да искочи стварно нешто супер. Вау. Да. Така е, да. Сега е време за песна. Ајде. Она за која што зборуваше, така? Да. Која беше првата на Макфест? Кој те учи така? Кој те учи така? Одиме со джингл и Лара пее, а ние уживаме. Микрофонот. Без срам, глумиш дека крива сум, се криеш цела ноќ. Не знам кој те учи така, по сите твои грешки, еве дојде крај. Не знам што се мислиш, нема да те чекам, јас продолжувам.
учи така да лажеш дека сакаш, таков човек не ќам јас. Кој ти кажал така дека можеш да се враќаш, но следен пат што одиш, тоа ќе Ти лажеш без срам, сите знаат каде одиш, која ноќ љубиш. Те молам, оди си и не се враќај пак, многу време ти ми зема. Не знам што се мислиш, нема да те чекам, јас продолжувам. Кој те учи така? Кој ти кажал така дека можеш да се враќаш, но следен пат што одиш, тоа ќе крај. Ти лажеш без срам, знај не постоиш во мојот свет. Ајде оди си, не ќам веќе да те Кој ти кажал така дека можеш да се враќаш, но следен пат што одиш, тоа ќе крај. Не знам како ви звучеше вам, ама овде во студио збеснавме сите. Добро е што не е брза. Да. И да ја пееш почесто. Важи, ќе ја пеам почесто. Да, Ова е моја прва песна и ова е таа песна што зборевме, дека беше брза и ја направивме балада, така да тука стварно тоа што сме го осетиле дека не било како што треба, видовме на крај дека искочи баш Топ. како што треба. Да. Си рекла вака, сега детскиот сон ми е реалност, не можев ни да замислам дека моите песни ќе се пуштаат толку многу на радијата, а публиката ќе ги сака. Јас прв пат пеев на Суперзвезда, тоа ви ќе го кажавме, и сега кога ќе го вратам тоа време во мислите, мило ми е што не се откажав од сонот, ама јас прашувам, имаше ли миг во овие години кога помисли доста е или не? Нешто што, не знам, ти извади од такт, нешто што ќе ти изнервира, нешто што е неправда некаква, не знам, сега не знам. Само вака нагаѓам за да може би те вратам. Па мислам дека тоа дали има неправда или не, тоа секогаш ќе има неправда, секогаш ќе има некој момент во кој што нема да бидам целосно задоволна. Ќе сакам да кажам нешто што сметам дека некој мисли за мене поинаку, а јас знам дека не е така. Меѓутоа не можам да се докажувам на секој посебно и да се правдам пред луѓето за нешто што Зборуваш за колегите или зборуваш за сите? Општо, да, општо за сите, затоа што верувам дека сите луѓе кои што поготово се занимаваат со јавна професија имаат момент кога ќе се соочат со некој коментар или нешто и ќе си кажат, знаеш, зашто вака мисли, сакам да докажам спротивно, поготово мислам, не знам, коментарот стилот, не знае да пее, знаеш, може се случува и тоа и во тие моменти може највише онака осеќаш неправда како зашто ова се случува, да. Момент на тоа сакам да се откажам, не ми се случило, имало моменти кога ми било тешко, пример, не знам, не можам да пофатам се во исто време, не можам
некако има моменти кога сум на сите страни, треба да се фокусирам, пример на факултетот и плюс на музичката кариера, и има работи од кои што ќе треба и да се откажам, има работи кои што ќе морам да ги направам, мислам нормално е тоа. Меѓутоа никогаш не сум дошла до момент сакам да се откажам, не, затоа што стварно тоа од секогаш ми било сон. Пеењето е нешто што си го поседувам од самото раѓање и мислам дека тоа баш се случило затоа што треба да се занимавам со пеење и мислам дека тоа е вистинскиот пат за мене и што и да се случува, какви препреки да имам, мислам дека ќе успеам да ги пребродам и да продолжам понатаму. Така е. Не си личност која сака скандали, не си личност која сака да те има на насловна страна колку да те има. Да. И кое е твоето мислење вака наискрено, дали тоа го прават луѓето, сега отворено малца и искрено ако може, дали тоа го прават луѓето кои што не можат да се пофалат со многу добро пеење, нели? Па тоа го покриваат некако со некакви скандали, некои насловни страни, колку да ме има и така натаму, па на тој начин ќе ја градам кариерата, или можеби е хороскопски знак во прашање. Бико многу не би експериментирал во такви работи. Дури мислам дека би била најљута ако се случи некој таков скандал. Па може и тоа да има поврзаност, меѓутоа тоа што го спомна, луѓе што можеби не можат доволно да се докажат преку својот талент, бараат начин како да дојдат до внимание. Тоа, мислам, мора како човек да си таков, да сакаш внимание, за да ти одговара такво нешто, затоа што мислам дека никој друг не би одбрал да го има по секоја цена, да се збори било што само за да се збори. Пример, јас почнав да правам музика затоа што ја сакам музиката, сметам дека мојот талент треба луѓето да го дознаат, на некого ќе му се допаѓа, на некого нема да му се допаѓа, меѓутоа би сакала тоа што излегува во јавност и по тоа што луѓето ме знаат да е нешто што е квалитетно и нешто што во иднина луѓето ќе ми кажат браво што остана доследна на тоа, браво што не искочи во јавноста со скандали и нешто слично, затоа што сакам музиката доволно да зборува за мене. Скандалите ќе ги има, сакала јас или не. Тоа е нормално и кога влегов во цела ова индустрија, знаев дека го има и тоа. Да, дека го има и тоа и дека има луѓе што намерно ќе сакаат да извлечат нешто од тебе, да. Има луѓе кои што случајно ќе извлечат нешто, па ќе се дознае, па не знам што, меѓутоа јас пробувам и општо во мојот приватен живот да немам скандали. Прво сум човек што сакам да е стварно со сите во добар однос или окей однос, не сакам да сум скарана со некого. Нормално тоа не значи дека за секого мислам добро, дека секој ми одговара, како што кажав, и ги бирам луѓето, енергиите и така натаму. Меѓутоа гледам да се држам на страна од такви скандали, затоа што не ми треба негатива некако во целиот овој процес. Мислам дека музиката е нешто што е многу добро, нешто што треба да ни прави да се чувствуваме добро, така да убава професија, нема зашто да ја огрдуваме со такви работи, така да луѓе има и што имаат талент, а и што сакаат да има скандали за нив само за да се пишува. Да се пишува. Можеби некогаш е тоа добро, можеби некогаш ќе се направи некој маркетинг на шала, меѓутоа не значи секогаш дека ќе биде тоа добро. Некогаш можеби луѓето ќе си кажат сега ради ова јас ќе престанам да ја слушам. Секакви луѓе има, така да не сакам некогаш да ризикувам со такви скандали. Побитно ми е луѓето да сакаат да ги слушаат песните, отколку да сакаат да знаат што се случува во мојот приватен живот и дали има драми или нема. Да. Ајде, Сташа, ја слушам, имам уште 5 минути, се размуабитивме, имам уште една песна за слушање. Сташа Стинадинова е исто така една прекрасна пријателка на оваа наша Лара, па да видиме што таа има да ни каже. Здраво, јас сум Сташа. Со Лара се познаваме од 2018 година и активно веќе се дружиме 7 години. За незините мани би рекла дека ги нема вообичаените, само што, например, никогаш не добива благо или било какво јадење. И моето прашање до нејза е кога нова песна и дали може би дует.
Да, се враќаме назад и сега не ја слушнавме муабетинки. Ја слушнавме. Ја слушнав? Да, Добро, ајде знаеме. кажувај. Сташа брзо. Да, прво поздрав голем до Сташа, фала многу што го сними ова видео. Тоа што го спомна за храната, не одбивам храна, пак ќе се надоврзаме на тоа дека сум бик, стварно сакам и благо и храна. Тоа можеби е некоја мана да кажеме. Инаку на прашањето ќе има нова песна. Да, кога нова песна? Да, приправам неколку проекти. Сега нема да биде дует, следи соло песна уште една, би требало да биде готова до крајот на месецот или почеток на декември. Меѓутоа понатаму следуваат и некои интересни дуети. Супер. И сега, пошто нема време, имам уште неколку прашања. Она што ми е најважно, не се откажуваш тоа секако, Евровизија си уште ја посакуваш, верувам. Секогаш и за секогаш, тие се 3 минути, тие еднаш во животот се појавуваат. Голем солистички концерт. Да. Тоа е сонот кој што треба да се одсонува како следен. Кога да очекуваме, Лара? Па имам многу интересни проекти кои што ми следуваат и некако од секогаш си викам че ќе се дали да спремам нешто во стил на концерт, да биде нешто да направам, да се фокусирам на нешто такво, меѓутоа цело време ми доаѓаат некои идеи за нови проекти и стварно чекам момент кога ќе осетам дека ми треба концерт и ќе го направам и како да кажам, и треба да проверам колкава е слушаноста, колкава е публиката на вистина. Да. Меѓутоа, тоа дефинитивно ќе се случи. Дали за кратко, дали малце подолго време ќе видиме, меѓутоа имам интересен концепт кој што верувам дека и за кратко би можела да го реализирам. Супер, осамена иако си влюбена. Ајде, одиме, фала ти за ова искреност во никој да не знае. Одиме со джингл и довидување до следната никој да не знае. Izgubena vo vioni od ardija, vo korici od taga, sama suze pišuvam, osamena. Rak, dolgo zaspivam, na pernici od taga, vo krevetu zdrav, ni spekuli mrak. Bez nas mrak, уште сонувам на перници од тага, ко оков на врат, те носам по пат, осамена. Sama sebe jaz, a толку пати панав, станав во виори од мрак.
на перници од тага. Во креветот здрав, низ пекол и мрак, без